Денешниот ден е голем и се поклопува со Свети Атанаси, големиот православен празник, и не случајно денешниот ден го одберавме да го ставиме камил темелникот на едно споменично обележе по повод големата православна традиција, празник Богоявление Водици, токму овде во Балканскиот Јерусалим, во Охрид. Гордоста е голема кога ве гледам овде, кога сум меѓу вас овде и кога ние на денешен ден сакаме да дадеме признание на многу верници, православни генерации кои живееле стотици и илјадници години под оваа поднебје, али еве оваа генерација ја носе обврската и одговорноста денес да направиме камел темелник на едно споменично обележе што целото православие на планетата Земја да се гордее, и ние во Балканскиот Јерусалим, Охрид и Република Македонија да се гордее, во тоа не се сомнева. Ова е производ на духот, на верата што произлегува од оваа поднебе, е производ на сите верници во Охрид, на Сдружението Богоявление во Охрид, Македонија, е производ на сите институции во општината и државата што беа едногласни и дадоа поддршка и придонес како да изгледа и каде да биде лоцирано. Јас може би во овој момент сам возбуден, затоа што Охрид го чувствувам како моје родно место, али пред Сдружението Богоявление и јас кога, како член на Сдружението, и се многу заблагодарувам, и како за Водици 2012 година, на сите верници, и се заблагодарувам на нивната искрена, честна поддршка да се изгради оваа споменично обележе. Јас останувам со надеж и со Обштината Охрид и со Сдружението дека оваа споменично обележе покрај убавите споменици кои се овде ќе биде едно од најфотографираните, и во оваа современ свет мислам дека за секунда за Охрид и оние што не доволно слушане ќе слушнат, ќе се информират и ќе сакат да го посетат. Верувам дека оваа споменично обележе на сите нас ќе ни носи среќа, здравје, успех во животот. Сакани браки и сестри, да имате многу здравје, многу успех, многу среќа, и сите нас и вас да не Господ благослови. Благодарам.